Почитувани сограѓани, во оваа прилика сакам на сите верници од православната вероисповед да им го честитам празникот Свети Нектари Битолски, заштитникот на градот. Вечерва ја имавме свечената духовна академија, каде што можевме да видиме прекрасни изведби од црковното византиско пеење. После свечената академија ги испратив почитуваниот митрополит Пелагониско-Преспански господинот Петар, заедно со присутното свештенство, им посочи дека ќе излезам после нив, не од непочит, туку затоа што не сакам да бидат дел од сликата и настанот во кој што можат да бидат вознемирени заради несоодветно избраното место и време на изразување на револт. Никогаш, како градоначалник, не сум негирала дека Битола имала и има проблеми со загадениот воздух. Напротив, со оние политики кои што досега сум ги спровела, сум покажала дека свесно и будно гледам на дадениот проблем. Но, она што сакам да ни го посакам, токму на празникот на градот Свети Нектари Битолски, на битолчаните кои што веруваат во него, дека она што треба да го имаме сите и зашто треба да се молиме сите пред се доброто здравје и добриот вид и најмалата честица на доброто да ја израснеме сите заедно, затоа што само така може да не биде.